Пролетно освежување и разубавување на јавните простори во Кочани најавуваат комуналните служби во општината. Според писменото известување, од вторник ќе започне отстранувањето на дел од постојниот дрворед и ќе се засадат нови садници на тротоарот кај Основното училиште Малина Попиванова. Конкретно станува збор за отстранување на шест дрвја, чии површински корени го подигнуваат нивото на тротоарот, кој долго време е распукан и претставува опасност при движењето на пешаците. Службите од работната единица Градско зеленило на комуналното претпријатие Водовод ќе ги отстранат овие дрвја, а на нивно место ќе бидат засадени нови. Според известувањето од општинскиот комунален инспектор Александар Велков, широчината на пешачката зона долж булеварот Теодосија Паунов на одредени локации дозволува да се засадат уште шест нови садници, паралелно со досегашниот дрворед. Со тоа ќе се зголеми и зелената маса во градот. Истовремено, на овој дел во Кочани, секторот за уредување на градежното земјиште во општината планира и преуредување на тротоарот со нови бехатон плочки од крстосницата кај улицата Македонска до влезот на Усова чешма и надолу. Комуналното јавно претпријатие Водовод пак најавува дека во наредните денови нови дрвца ќе се засадуваат и на улицата Кеј на Револуцијата, на улицата Борис Трајковски, во градскиот парк кај детските игралишта на Роза Петрова и Први мај, како и на Глигор Апостолов Гочо, спроти Основното училиште Свети Кирил и Методи.